Господ му рече на Мојсей, кажи им на Израелевите синови и речи им, Господовите празници, што ги свикувате, се свети собири, овие се мои празници. Шест дена се работи, а седмиот е сабота, ден на потпол одмор, свет собир, кога не смеете да работите никаква работа. Тоа е Господова сабота во сите ваши живеалиште. А ова се Господови празници, свети собранија, што ги свикувате во нивно одредено време. Во првиот месец, на 14-тиот ден во примрак, е Господова Паска. На 50-тиот ден на месецот е празник на бесквасните лебови на Господ. 7 дена јадете бесквасен леб. На првиот ден нека ви биде свето собрание. Не работете никаква работа. И во тек на 7-те денови принесувајте му жертви на Господ, а на 7-миот ден пак нека биде свето собрание. Не работете никаква работа, Господ му рече на Мојсей, кажи им на Израелците и речи им, кога ќе влезете во земјата што ви ја давам и кога ќе ја пожнеете во неа жетвата, донесете му го на свештеникот првиот сноп на својата жетва. Тој нека го развижи снопот пред Господ за да биде примен за вас. Свештеникот нека го развижи утредената по саботата, а во денот на развижувањето на снопот принесете му на Господ јагне годиначе, без недостаток како паленица. Покрај тоа лебен принос 2/10 ефа чисто пценично брашно замесени со масло како палена жртва на Господ за пријатен мирис, а сонија налевница од вино 1/4 ин. Пред тој ден додека не ги донесете приносите на вашиот Бог, не смеете да јадете ни леб, ни пржени зрна, ни свежи класови. Тоа е вечен закон за вашите поколенија каде и да престојувате вие. А почнувајки од утрешниот ден по саботата денот во кој донесувате сноп за движен принос, избројте полни 7 седмици, тогаш на денот по седмата сабота на 50-ница принесете му на Господ нов лебен принос. Донесете му од вашите живеалишта по 2 леба за движен принос, секој нека биде од 2/10 ефа чисто брашно, нека бидат испечени со квас, како првина на Господ. Со лебот принесете му 7 јагниња годиначиња без недостаток, 1 јунец и 2 овна како паленица на Господ, заедно со лебен принос и налевница, палена жртва за благопријатен мирис на Господ. Принесете исто и 1 јарец како жртва за грев, а 2 јагниња годиначиња за помирителна жртва. Свештеникот нека ги принесе пред Господ како движен принос со лебот од првите плодови покрај двете јагниња. И ова е свето на Господ, и нека му припадне на свештеникот. На истиот ден свикајте собир, нека ви биде свет собир, не работете никаква работа. Тоа е вечен закон за вашите поколенија каде и да живеете вие. Кога ќе јажнеете жетвата на вашата земја, не дожневајте ги докрај вашите ниви, ниту собирајте после вашата жетва. Остави им го тоа на бедните и на придојдениците. Јас сум Господ, ваш Бог. Господ му рече на Мојсей. Кажи им на Израелевите синови и речи им, во седмиот месец на првиот ден на месецот нека ви биде потполн одмор, прогласен со звук на труби, свет собир. Не работете никаква работа и принесете му на Господ жртва. Господ му рече на Мојсей, освен тоа, на 10-тиот ден на тој месец се паѓа денот на очистувањето. Имајте свето собрание, смирете ги вашите души и принесете му на Господ жртва. Никаква работа не работете во тој ден, зашто тоа е ден на очистување, за да ве очисти вас пред Господа вашиот Бог. А секоја душа која не ќе се смири во тој ден ќе биде истребена од својот народ. А кој би работел некаква работа во тој ден, јас ќе го истребам него од неговиот народ. Не работите никаква работа, тоа е вечен закон за вашите поколенија во сите ваши живеалишта. Тоа нека ви биде сабота на починка, смирете ги вашите души. Вечерта на 2-тиот ден на месецот, од вечер до вечер, празнувајте ја вашата сабота. Господ му рече на Мојсей, речи им на Израелците, од 15-тиот ден на 7-миот месец, нека се празнува 7 дена празникот на сениците. Во чест на Господа, на првиот ден, во денот на светиот собир, не работите никаква работа. 7 дена принесувај му жртва на Господ, на 8-миот ден нека ви биде свето собрание, кое ќе му принесете жртва на Господ. Тоа е свечено собрание, не работите никаква работа. Тоа се Господови празници во кои ќе свикувате свети собранија. За да му принесувате жртви на Господ, паленици, лебни приноси, жртви, закланици и налевници. Секоја во нејзин определен ден. Освен Господовите саботи и освен вашите дарови, освен вашите завети и освен доброволните подароци што му ги принесувате на Господ, а на 15-тиот ден во 7-миот месец, откако ќе ги соберете плодовите на земјата, празнувајте Господов празник 7 дена. На првиот и на 8-миот ден нека е починка. На првиот ден земете убави плодови,
palmini granki, grančinja od širokolisni drva i od rečni vrbi. I veselete se pred vaši od Gospod Bog 7 dena. Proslavujte go gospodovi od praznik 7 dena vo godinata, to je večan zakon za vašite rodovi. Praznujte go vo 7. mjesec, živejte pod šatori 7 dena. Site rodeni Izraelci neka prestojuvat pred šatorite, za da znaat vašite pokolenja deka jas gi naseliv Izraelivite sinovi pred šatorot, koja gi izvedov od egipetskata zemlja. Ja sum Gospod vaš Bog. I taka Mojsej im gi objavi na Izraelcite gospodovite praznici.